Согласно договорот од јуни во Скопје и протоколот од јули, како и измените на Законот за владата од 9 ноември оваа година, како претседател на владата ги предлагам новите министри, новите кандидати за министри во Министерството за внатрешни работи и во Министерството за труд и социјална политика. Нивните CV-ја, нивните биографии се доставени до сите вас. Она што сакам да го потенцирам е дека очекувам новите министри, како и заменици министри, да бидат фокусирани на изборниот процес, согласно договорот од Скопје од јуни-јули. Очекувам да не ги кочат започнатите проекти на владата, а проектите, како и проектите од програмата на владата. Очекувам да бидат посветени на решавање на проблемите на граѓаните на Република Македонија. Очекувам нивна посветеност и одговорно работење и однесување. Од моментот кога ќе бидат избрани, министрите ја превземаат целокупната законска и политичка одговорност пред сите граѓани на Република Македонија, и како личности, и како репрезенти на политичките партии кои што ги предлагаат, и како членови на владата. Очекувам работење согласно закон и етичките и моралните норми, без злоупотреби на министерските функции во партиско-политички цели или цели поврзани со изборите. Како премиер, како и досега, ќе продолжам будно да го следам работењето на сите членови на владата, на секој министер, на секој заменик министер, да соработувам со нив за интересот на граѓаните и интересот на државата, но и да реагирам соодветно во случај на прекршување на законите или било што што е несвојствено или недостојно или неодговорно однесување. Благодарам.